за да можеме да ја реализираме оваа програма, со која ветуваме дека ќе се посветиме на отворање на нови 64.000 работни места во Македонија и ветуваме дека ќе донесиме најмалку 30 нови странски инвестиции во Македонија кои ќе отворат најмалку нови 10.000 работни места. Еве, гледате вие, во последните три недели досега пет инвеститори објавија инвестирање во Македонија, вклучувајќи и денеска една холандска компанија која објави дека ќе гради свој капацитет во Кочани. Тоа е втор капацитет во Кочани за производство на семе за цвеќиња и производство на цвеќиња. Една таква компанија веќе ја гради својата фабрика во Кочани, ова е втора, која што нема да ѝ биде конкурент на првата, затоа што произведуваат различни семиња за различни видови на цвеќиња. Значи, за три недели, пет странски компании објавија влез во Македонија. Две од Германија, една од Америка, една од Холандија и една од Италија. Тоа е ВМРО-ДПМНЕ, тоа е нашиот фокус. Така ние работиме. На тоа сме посветени и на тоа ќе останеме посветени.